Благодарност што сте тука со нас на увидот на работите во изградбата на спортската сала во селото Дебреште. Бев тука кога се најавуваше изградбата, бев тука кога се најавуваше спортската сала. Драго ми е што повторно сум тука да видам како таа сала изгледа. И убедена сум дека кога ќе дојдеме после септември овде, ќе можеме и со учениците, и со наставниците, и со граѓаните на општината Долнени да прославиме целосно заокружен проект. Како што спомна еден од жителите на Дебреште, после 40 години зборување, сега можеме да видиме со своји очи дека салата е тука. И можеме да сметаме на тоа дека нашите млади нема да треба да патуваат во Прилеп за било каква спортска активност, туку ќе можат да спортуваат, да учат, да се образуваат блиску до својот дом и блиску до своето училиште. Честитки до локалната самоуправа и до градоначалникот и до директорот на училиштето. Честитки до сите оние кои што се бореа за оваа сала да стане реалност. И ова покажува дека локалната власт и централната власт кога работат заедно, дека навистина проблемите на граѓаните се решаваат. Благодарам.